ВМРО-ДП МНЕ со нови имиња на кандидатските листи ќе атакува на победа на предвремените парламентарни избори на 12 април. Најголем дел од носителите на листите во 6 изборни единици ќе бидат лица кои досега не биле на таква позиција, а многу новитети ќе има и во составот на листите. Траат анкетите на ВМРО-ДП МНЕ за околу 500 имиња, меѓу нив и од јадрото на партијата, но и луѓе од други обштествени сфери. Најголемиот дел, може би и комплетно целосно, ќе бидат луѓе кои што до сега не биле носители на пратенички листи. Истото ќе биде и со составот на пратеничките листи. Најголемиот дел би биле луѓе кои што до сега не биле пратеници во рамките на парламентот на Република Македонија. На крајот од денот, мерењата ќе го дадат одговорот на ова ваше прашање, понатаму распрашувањата кои што ги имаме како методологија и така натаму. И сето тоа ќе треба Централниот комитет да го потврди. ВМРО-ДПМНЕ го постави генералниот секретар Игор Јанушев за шеф на изборниот штаб. Подготовките за 12 април течат и во СДСМ и во албанскиот политички блок. Опозицијата не размислува за одложување на изборите. Според Мицковски, тоа би предизвикало уште поголем сомнеж околу транспарентноста на изборниот процес и би се довел во прашање легитимитетот на лидерските средби кај Пендаровски.